Вработени во водостопанство Брегалница Кучани, вршејќи увид на теренот за состојбата со испорачаната вода во полињата, изутринава забележале труп на удавен човек, закачен на решетките од десниот магистрален канал за наводнување на хидросистемот Брегалница, кај селото Жиганци во Обштина Чешиново, Облешево. Според правичните информации од водостопанство Брегалница Кучани, за случајот веднаш е известена полициската станица, каде што полициски службеници од Кучани и истражен судија по увидот на местото на несреќата го извадија удавеното тело и истото го идентификуваа. Станува збор за лицето ЗР на 69 годишна возраст од селото Спанчево-Кучанско. Според изјавата на нејзините соседи, лицето ЗР последен пат е видена вчера попладне како се упатува кон полето, откаде што и се губи секоја трага. Вработени во полициската станица Кучани ги истражуваат мотивите за несреќата. Ова не е прв случај на пронаоѓање тела на удавени во десниот магистрален канал од хидросистемот Брегалница кај селото Жиганци на металната ограда.